Низводоводната мрежа во Штип годишно се губи повеќе вода од она што заеднички го трошат домакинствата и фирмите заедно. Сликовито кажано, со загубената вода може да се наполнат 1320 олимписки базени. Во 2019-та од системот исчезнале 3,3 милиони кубни метри, односно се загубиле 60% од водата за пиење. Дел се техничка загуба поради дефекти, а многу мал број отпаѓа на диви приклучоци. Од ИСР признаваа дека процентот на загуба на вода е преголем, но тврдат дека откако Штип ке се приклучи на Злетовица, загубите ке се намалат. Знаете дека веќе со инвестициите во адаптацијата на филтер станицата, околу 4,5 милиона евра е таа инвестиција, и кои ќе се заврши сите тие активности и се стави во функција филтер станица за набавка на вода од хидросистемот за Летовица, секако и ќе се намалат некои загуби на водата. Сегашната состојба е одраз на недостатокот на инвестиции низ годините. Поранешниот директор на ИСР Никола Мицевски вели дека загубите се поради застарениот систем, кражбите, но и недостаток на подземен катастар. Јас имав еден обид да поставам контролни водомери во секоја населба, но се покажа дека тој електронски систем е многу скап. Пари што реално, ова јавно предпријатие ги немаше во тој период. Моравме да го платиме кредитот од 2 милиони евра, што мислам дека уште му тежи како оврска на јавното предпријатие ИСАР. Клучно според мене е да се вложи во изработката на тој подземен катастар. Тоа чини многу, но без тоа нема намалување на загубите на вода. Сегашните средства се доволни за позитивно финансиско работење, но не и за сериозни инвестиции, велат од ИСАР. Затоа побарале од Советот во наредните 3 години цената на водата да расте. Барањето за повисока цена го правдаат со раст на трошоците и одлуката на регулаторна комисија.